Под мотото «Спортски е да се сади» во Делчево денес се спроведе 10-та акција «Ден на дрвото за садија својата иднина». На локација во Атар на селото Град на површина од 8 хектари беа засадени 23.500 дрвца, односно садници од багрем, јавор, чемпрес и туја. Во акцијата традиционално и годинава беа вклучени вработените од подружницата на Македонски шуми Голак Делчево, вработени во локалната самоуправа и други институции, ученици како и граѓани кои што со задоволство сакаа да засадат некоја садница, со што ќе дадат придонес кон успешно спроведување на акцијата. Денеска ден на дрвото да садиме својата иднина на село Град на Нино Јатар, да биде засадено и да завршим нашата должност граѓанска. Во честа денот на дрвото садиме дрво растение багрем. Најбројни и најкреативни овој пат на терен беа учениците, претежно средношколците од Средното училиште Методи Митевски Брицо, кои што тимски под надзор и упатство на своите професори и вработените во Македонски шуми ја спроведоа акцијата за садија својата иднина. Овде на денешен ден, ден на дрвото, ние од гимназијата, од Метод Димитриски Бриц од Далчево, дојдовме овде, нова територија на село Град, општина Далчево, да засадиме дрвци и свечено да го одбележиме денот на дрвото. Ние учениците од Средното општинско училиште Методи Митовски Брицо дојдовме денес овде за да посадиме дрво. Подршка на акцијата Ден на дрвото засадија својата иднина. Садниците за оваа 10-та акција Ден на дрвото ги обезбеди подружницата на Македонски шуми Голак Делчево од својот расадник. Инаку на територијата на Република Македонија во сите досегашни 10 акции, почнувајќи од првата 2008 година, па се до денешната на површина од 12.200 хектари, засадени се вкупно 30 милиони садници. На денешната 10-та акција Ден на дрвото се посадија 8 милиони садници на површина од 803 хектари.